Откогаш ја изработиме презентацијата, го поставуваме дизајнот, седен чекор е поставување на анимациски ефекти и транзиции во презентацијата. Анимацијските ефекти се поставуваат на елементите на слайдовите. За да поставиме анимацијски ефекти, од менијата бираме Animations. Дејќи се поставуваат на елементите на слайдот, мораме со глувчето да кликнеме, да се позиционираме на оној елемент на кој што сакаме да ја поставиме анимацијата. Потоа, можеме да избереме некој од овие тука што се поставени, но има и поголем избор на анимацијски ефекти. Кликаме на Add Animation, еве, овие се при влез, со овие анимации можеме да го... да го акцентираме тој дел што го анимираме, но ние само ќе ставаме од овие entrance. Подоле има more entrance ефект. Кога ќе кликнеме, може да си го поместиме прозорецот, има еве многу повеќе анимацијски ефекти. Како кликаме, така може да видиме како изгледа анимацијата. Па на тој начин ќе може да си одбериме која ја сакаме. Кликаме ОК. Сега ќе го избереме вториот елемент. More entrance effect. Од левата страна може да забележите дека за секоја анимација се постави бројка, со тоа се знае редоследно како доаѓаат анимацијските ефекти. Ако некој анимацијски ефект не сакаме да стои, само кликаме на бројката и следолик може да го избришеме. Сега ќе ставам одново анимацијски ефект. Сите елементи што се на слайдовите, мораме на овој начин да ги поминеме, односно да им ставиме на секој посебно анимацијски ефект. Исто, доколку имаме во слайдовите табели, и ако сакаме и тие да бидат анимирани, исто и на нив мора да ставиме. На сликите, исто и за сликата треба да кликнеме. Исто и за графиконите. Сега не ги ставам на сите, за да не губиме време на тој начин. Анимацијата што сме ја одбрали. Еве оваа сакам да ја уредам. Можеме да ја одредиме колку време ќе трае самата анимација. Овде има да трае 5. Може да зголемиме. Може да ја направиме да трае пократко. Еве ако направам пократко да трае. И ова втората може да ја направи. Ова втората трае само 2. Може да направи да трае подолго. Кога ќе пуштиме слайдшоу, сега треба да кликнеме со клувчето. Амо каде што ставивме анимацијски ефекти, амо и ќе ги видиме. Освен анимацијски ефекти, може да поставиме транзиции. Транзициите се поставуваат на самите слайдови. Само го бираме менито Transitions. И може да се избереме каква транзиција сакаме да има. Кога поставуваме анимацијски ефекти и транзиции, зборувавме првиот час дека треба да се внимава да нема шаренило од анимацијски ефекти и транзиции кои што би можеле да ја уништат презентацијата.
бидејќи сепак во презентацијата најважна е содржината. Добро е да има суптилни транзиции и анимацијски ефекти и да не биде на секој слайд различни, за да може внимателно да се следи самата презентација. Сега можам јас да поставувам транзиции на секој слайд посебно, така што ќе кликнам на слайдот, ја бирам транзицијата. А може на првиот слайд да одберам една транзиција и потоа да кликнам на да одберам колку да трае транзицијата и да кликнам на Apply to All и на тој начин на сите слайдови ќе се постави истата транзиција.